Prvo, mora da se definira da li postoji ravnopravan odnos. Znači, da li во конкретниот случај станува збор за работник вработен кај познат работодавач. Ако е повредата настаната на работно место, тогаш работодавачот задолжително мора да го пријави случајот во Државниот трудов инспекторат. Од кога ќе го направи тоа, мора да ја обезбеди целокупната документација која побарува Законот за безбедност и здравје при работа. Тоа значи дека работникот, покрај тоа што има договор за работа, има опис и попис на работни задачи, има опис на самиот настан од сведок кој присуствувал на самиот настан, има документација која потврдува, значи медицинска документација која ги потврдува овие наведени таксативно нарушување на здравјето. Од друга страна, работодавачот мора да приложи и проценка на ризик за конкретното работно место, поточно дека работникот бил запознат преку обука за конкретните ризици присутни на работното место. Потребно е да приложи дека работникот е обучен за безбедна работа и врз основа на сите овие документации, значи покрај проценката таа е основа за да се направи изјавата на работодавачот за безбедност и здравје при работа. Доколку се утврди дека е повредата на работа настаната и покрај сите превземени мерки, првиот месец ќе биде на товар на работодавачот, а понатаму ќе се префрли на фондот. Но, доколку се утврди дека работодавачот не ги превзема мерките, туку има вина, тогаш надоместокот, оние 100% од плата ги исплатат до крајот на лекување или дека враќање на работа. Она што често пати го гледам во компанији во Македонија, дали се од јавен или приватна собственост, е дека имаат и дел на она што се вели колективно осигурување. Мораме да направиме разлика, затоа што во делот на безбедност и здравје при работа спаѓа само оно што е законски обврзувачки. Тоа се оние придонесите од плата. Колективното е нешто што самиот работник или поточно самиот работодавач одлучува како бенефит да му го возможи на работникот. Во конкретниот случај, доколку го имаат и тоа, во тој случај се поднесува до самата осигурителна компанија, се комуницира самиот настан и врз основа на тоа што ќе процени цензорот, поточно лекарот кој ќе ги утврди пред се настанатите повреди кои ги споменавте, ќе одреди и процент на обештетување кој ќе биде врз основа на веќе договорената полиса. Е сега, секако постои можноста за приватно, доколку смета работникот дека му се нарушени дел од правата или не се превземени дел од обврските кои произлегуваат од Законот за работни односи и Законот за безбедност и здравје при работа, да покрене и своја лична, да кажеме, тужба против самиот работодавач, со тоа што тука е, јас би рекол дека мора да бидат исклучително внимателни, бидејќи и во овој процес потребно е да се следат, да кажеме, соодветните чекори, поточно да се утврди доколку постои одговорност кај работодавачот, доколку е таа утврдена страна на Државниот трудов инспекторат, понатаму полесно ќе биде за самиот работник да искористи таа и понатаму по приватна тужба, граѓанска парница да поведе против работодавачот. Во секој случај, повторно, премалку детали, јас се обидов да ги исцртам постапките, премалку детали, па ги повикувам доколку се заинтересирани, нека не контактираат во Македонско Сдружение заштита при работа. Заедно со нашите колеги правници ќе се обидеме да им помогнеме толку колку што можеме. Во секој случај, само бидете внимателни, бидејќи она што во една вака комплексна, да кажеме, повреда, исклучително е битно да се одреди и преостанатата работна способност. Затоа што не значи дека до денот на настанување на повредата, тој, да речем, имал здравје 100. Но кога се нарушува здравјето, тоа не значи дека се враќа до 100. Него има одреден дел кој што е така наречена
нарушување на здравјето, во одредени случаи инвалидност, и секако тоа мора да биде проценето од страна на лекар по медицина на труд. Затоа бидат исклучително внимателни кога се враќат од боледување. Да ви дадам само пример за да полесно ме разберат, некој што се качува, што инсталира, да кажеме, антенски системи и што се качува лесно, да кажеме, по вертикала до, нели, 30 метра висина. Кога ќе му се намали капацитетот на белодробие, тој повеќе не може со таа леснотија да се качува и му представува многу поголем проблем и ќе представува многу поголема загрозеност на личното здравје. Затоа е потребно да бидеме исклучително внимателни, повторно, за да бидете и вие и вашите права да бидат заштитени, би ви препорачал да не контактирате.